Велеа дека на Скопје една од најлошите работи што му се има случено, од полошите покрај земјотресот е Петре Шилегов. Ау, не, не, не. Но викаат дека и наследникот на Петре Шилегов, градоначалничката актуелна на град Скопје, вика уште пополош од Петре. Не се знае. Ние се такмичиме кој ќе ја повеќе уназади и градот и државата и се. Не ми е јасно. Дишеш ли покрај контејнериве кога поминуваш? Јас последниве 6-7 месеци, не да бидам тенденциозен, меѓутоа ми е страв, мислам болест дека некој ќе закача. Абе, друже. Не доаѓаат со денови онака да соберат ѓубре. Абе, друже, какво ѓубре? Не. По она што го гледам, последниот период, актуелната градоначалничка се бави исклучиво со тоа, со голи напади кон влада, вклучена е во политичка кампања на една политичка партија, во моментов за нив одработува. Јас едноставно, знаеш како, кога нешто не сакам да споменувам име, значи јас, ти спомна име неколку пати. Јас ќе кажувам имиња. Не, јас не го споменав ни името затоа што не е должна на мојата почит. Дури ни името да го споменам.